Од 15 октомври до 15 ноември се одбележува Месецот на книгата, манифестација во која членовите на Литературниот клуб Копнеж од Кочани реализираа повеќе литературни читања во детската градинка и во основните и средните училишта во општината. На поетските средби свои творби читаа роднокрајни автори од повеќе генерации, кои секогаш ја воодушевуваа присутната публика. Литературниот клуб Копнеж ги посети сите основни училишта и средни училишта во нашата општина, во рамките на Месецот на книгата. Каде и да бевме, посетеноста беше одлична, учениците прочитаа одлична поезија, па и проза, се забавувавме, се дружевме, сѐ со цел да ја доближиме книгата до најмладите наши читатели. Бидејќи, секој што чита, си го збогатува знаењето. Кога нашите граѓани би имале подобро знаење, и нашата држава би била подобра и побогата. Тоа беше нашата цел. Денес е последен ден во ова училиште Никола Карев. Верувам дека ние нашата мала мисија си ја исполнивме. Поетска средба, последна од низата кои беа реализирани досега, денеска се одржа и во Основното училиште Никола Карев. Присуствуваат членови на литературната секција и ученици љубители на поетскиот збор. Јас сум Бојана Попова и сум седмо одделение. Во слободно време пишувам. Конкурирам во Наш свет. Наставничката кога има некој конкурс, секогаш ми кажува и ги испраќам. Литературниот клуб Копнеж, кој постои 50-тина години, својот редок јубилеј планира да го одбележи со излегување на поетски алманах, во кој ќе бидат застапени роднокрајни автори, членови